Мојата другарка Деница ми ја прати нејзината презентација преку Hotmail за да проверам дали точно напишала англиски за учениците во Малта. We love playing us games in Switzerland too. We love to play games. Woo! Super. Hallo miteinander, in der Schweiz. Wir lieben großartiges Spiel, auch in der Schweiz. Wir lieben Spiele, Spiele. Марина, што црта Деница? Деница црта права линија. Што е тоа права линија, Мирија? Права линија е линија која што нема ниту почеток, ниту крај. Се обележува со мали латинични букви. Мислиш дека има от ова линија до таа таму линија? Каде да знам, нема инструменти за мерење. Мерки за мерење се километар, метар и дециметар. Ајде да се измериме со... Во минатото луѓето немале мерки за мерење. За мерење должина. Тие мереле со стапала, педи и палци. 1, 2 и толку? 4, 5... Не, Ваня, нема на линија. Не, гледа линија. Ајде, Маринце, браво. Кога почнавме да работиме со интернет, најпрво напишавме правила за однесување со компјутерите и интелко. А потоа и напишавме како да се однесуваме безбедно на интернет. Правилата кои ги напишавме за да се однесуваме безбедно на интернет се да не контактираме со непознати лица, да не оставаме лични податоци, да не излегуваме на состанок со непознати лица на Facebook и да не разлегуваме вулгарни страници.